Здраво на сите, добро дојавте во моето ново видео. Денес повторно ќе правим нешто што минатиот пат многу ви се допадна, која за прв пат пробував јапонски колачиња и солени работи, така да денес повторно од Токио Трит ми испратија уште еден пакет и ќе видиме што има во него. Мислам дека скоро сите, ако не и сите работи, ќе бидат различни, така да пак ќе пробуваме нешто за прв пат и ќе треба да ви кажувам шо вкус има и како има. Oh my god! Ке гледам да не се задржувам многу, зашто ми најде да бат видеото траеше многу кога леле многу и сакам да ги пробувам работиве. Сакам да кажам дека ќе пробувам да бидам побрзо работиве, да не ги објаснувам по толку долго и идеме, едва чекам видам шо има тука. Има нешо поки. Не знам шо е ова сега. Окей, еве шо се. Поки. Не знам што е ова. Мириса благо. Има вкусна чоколада за готвење. Окей, next. Што е ова толкова чудо? Гледа колка ова е. Melon Bread Cookies Party Pack. Има два вкуса. One original sweet crunchy flavor and one cookie that is filled with custard cream. Ајде да ги пробаме двете. Аха. Натре се пуни со вакви. Не знам, ваќе можете да видите. Пуни се со вакви две различни. И ваќе ќе пробаме двете, така? Некако последниве години повише избегнувам благо и не јадам толку благо кој шарам порно, затоа може би нема да ми се свига толку работиве. Али како и да е, многу ми е чудно да ше скроз вакви вкусови нема кај нас. Ова е нешто кој Gigi Bebe. Таквите кој малишо ни ги купува. Ова е зелено цело. Луѓе, ова има вкусна диња. Колача со вкусна диња. Овие не ми се свига толку, али овие зеленеве ќе ги жарам сите, зашо ја диња многу сакам. Што е ова? Ова е ваѓа Pringles за сиромашни. Не, ова е некој чипс. Chipstar Lemon Chips, a sour and savory experience. This lemon chips by popular brand Chipstar will need you. Will help you feel at ease in the summer heat. Оу, значи ова е чипс со вкус на лимон. Е, не сакам Pringles тука, внатре се завиткани уште едно вакво. Ајде, ова како изгледат внатре. Дејам! Леле! Имаат вкус на лимон и она ти загорчува, знаеш која јадаш лимон, како ти ја правиш фасата. Али ова не е толку јако, тука е баш онака за да... До граница кај шо не ти се сгужува лицето, тука ти е убав лимонот. Леле! Овие се пробави, овие дефинитивно ќе гарам сите. Ја видов тука и не можам да игнорирам. Најверојатно ќе ја ставам и во наслов, зашо ова е нешто што мене ми е некако најфасцинантно од овие работиве и што јас до сега немав ни слушното, а ни видено нешто вакво. А тоа е Coca-Cola Clear. Прозирна Coca-Cola кога има вода внатре. Ја вакво нешто стварно појма немав дека постои. А ова е ваѓа само во Јапанија има, односно во Јапонија. Има 0 калории, а има вкус на лимон. За Coca-Cola со лимон, бре. Има вкус на, мене не ми се свиѓа, а има вкус на оние сирупина. Сирупина што ги пиеме, што сме ги пиеле ко мали. Сигурно знаете, сигурно нема шанси да не сте пиеле таков сируп. Има вкус на сируп, не знам што точно, али ете, ви кажав дека ова има вкус на лимон. Така да е нешто такво лимонгасто, али не ми се свиѓа, не потсека многу на сируп. А сируп ми са кошмари. Имаше кој еден убав сируп, другите сите ми беа гадни ко мал што ги пиев. Така да, Coca-Cola Clear ми беше фасцинантно да видам шо е ова, али не ми се свиѓа. I'm sorry. Шо да пробаме следно? Имаме тука... Ке прочиташ, Стефан, ќе прочиташ. Имаме нешто вакво. Honey Apple Hard Candy. Демек, не само што се вкусни, туку и ако си жеден, дека ќе ти го освежат грлото, не знам, нешто такво. Леле, во Јапонија, значи, ништо не е завиткано еднаш, туку мора да е завиткано 6 пати. Оу, вакви се. Буквално... Оу! Станува по... По-освежително. Прво сакав да кажам дека како секој сок за јаболко, таков вкус дека има. И има, само сега дава и некој таков што ти го отвара цело грло. Има некој ладен вкус. Леле, браво. Овие идат од джеп, ќе си јадам нонстопен овако. Тоа е ова. Оо, шо ќе бидава? Крем банана? Дали ќе пробам јапонска крем банана? Дали стварно изгледа како банана внатре жолта, некако е на... Еме како изгледа внатре. Ова ти е јапонска крем банана. Зашто има се толку чудно?
zašto ima sve toliko pop blago? Ne znam kao da je goće, na moja ti je bjelo čokolado, nekako je nas crnuto čokolado i I'm not a fan. Imamo tu kao nešto ko žele. Ego. A, zato je donut, zašto je u forma na krofna. Zašto ne mi pratite poviše vakvi? Ova je luja prevkusno. Zašto nemam 10 vakvi? Ne, ovamo, jako izvam se odmah. Znači, ova je najvkusnoto, ova je najvkusnata gumena bombona što imam probano u životu. Ova nad nego valja šeker. Imamo i ovoj pat nekoj što se vaka zavrzani, ako ste ogledali prethodnoto video, znajete da imavme na ovakva dolgo. Minata dva vakva imavme čipšinja, a sega mislam deka je nešto čokoladno. Dali je ko nekoja čokoladna čenka. Kakvi ste vnatre, jao, zvezdički. Vakvi. Ovdje je kao naša napolitanka. Najbasic napolitanka. Pak imamo nešto interesno za pravenje. Го видов и ова. И минатиот пат имавме едно што го направивме сами што си правивме ко сладолече. Овој пат ова. Ова ќе треба да го правиме. И сега ќе видиме како, што содржи ова. Имам едно вакво што ми се згмечило. Иако што имам OCD, се нервирам што ми е згмечено, ама добро. Во ова треба да сипеме што? Аха, прво треба да го сипеме ова што ни го дават. Ко прашок што е. Ова треба да го сипеме тука цело? Цело. Две третини да биде ова пуно со вода. Идам да го напунам со вода. Напунето со вода, малци е претерав, го напунив повише од ваква. И тука пишуваше да... Околу една минута ова треба го мешам со цевчето. За да се раствори цело убаво. И ова треба да ни дое нешто ко мислам некако некој газиран сок. Добро, ова ќе се раствори, нека ту ще гледам такви и доле. Ова не треба минута го мешам, ова треба 5 минути го мешам. 2000 years later. Ај, ме мрзи више да мешам. Валја доволно мешањето, ќе пробам малце. Не е газиран сок. Не знам што лупам како да биде газиран сок, ќе бидеше газиран ако јас наполне в кисела вода. Вака е обично сокче од тодиња. И треба повише да се меша, мене ми е малце поредко или дека повише стави вода. Али вкусно е. Next! Шо е ова? Пак имаме некоја ваква долго. Cinnamon apple pie. Леле, некем цимет. Проба вака. Зашо некам воопшто цимет и ова не ми се свига. Вака се оградувам зашо у минатото видео имаше некој пишане кој дај мене се лигави јади убаво. Се лигам зашо се јапонски работи и прв пат нешто вако пробувам, кај нас нема ништо вакво ни приближно, за тие што има слични ги кажувам кои се слични. Али вакво нешто нема да најде кај нас никад. И морам така внимателно да пробувам зашо не знам што и не знам дали ќе ми се свига. Така да, еа. Ова е кој некој гранула, ова ти е кој наша Vita Nova, нешто такво ќе му даде. Кукрцкава, чоколада со ориз, со вкус на јагода и грозје. Тоа е ова. Гледам ова човече, ми се смешка од преска тука. И сега конечно видам шо е. Чоклет, минт, карамел, корн. Ајде да видиме. Али дизајнов на кесичкава е врв. Најискрено не мириса, ама баш на ништо внатре. Вакви си иначе ко смоки е пуно цело. Ова е буквално, буквално како мириса ништо. Ова е буквално како, како вкус има ништо и како мириса ништо. Ко да, ко само што да изедов воздух. Не знам како ова е карамел, не знам како ова е чоклит, не знам како е, не знам што. Мене ова ми нема вкус на ништо. Лем. Шо гледам пак нешто чоколадно благо. Ја ова ќе го оставам цело на сестра ме да го јаде, нема да го пробам. Ова е Disney Tsum Tsum Chocolate Bar. Ништо посебно, значи обично чоколадце, не знам. Некам да го пробам, зашто најискрено не ми се јаде више чоколада, зашто толку имаше чоколадни работи. Видно, еве како изгледа. Има нешто Hello... Не е Hello Kitty, ама има нешто ко Mickey Mouse, ко нешто Disney е. Така да, ќе го оставам тоа на страна. И последното нешто е ова. Ова се некој смоки. Најобична смока. Некој Stubby Flips. Тука тоа ние кај нас ако сте јадали едни што се баш кој овој облик смоките. Такви се. Тоа беше тоа за ова видео, фала ви што го гледавте, фала ми на тој кој три што повторно ми испратите уште еден пакет. Ако сте и вие како мене да сакате пробувате нови работи и ќе оставам линк од тој кој отред доле, можете онлайн да си нарачате и вие ваква кутија. Секој месец е различни и секој месец е нешто ново. Толку од мене, лайкнете го ова видео ако ви се допадне, не заборавајте да се субскрајбите на мојот канал и ние се гледаме на некој наредно видео.